Здраво на сите, се слушаме. Добре, дојдовте на мојата последна презентација за вечерва. Хала сите што дојдовте тука во толку голем број да не следите. И, како мал фан fact, не спадна многу по похедзивна целава тука настан. Тука, бидејќи, имавме све бекенд, ама секоја работа и од Илија, и од Никола, можеме да ги поврзиме тука за да добиеме нешто што може многу да ни убрза девелопент. Сега тука малце да се расчистиме. Ние, пошто малце ви излажавме, не е ова, све бекенд. Вагер Codegen е нешто што е целосно агностично и можете да користите и на фронтенд, и на бекенд. Значи, тука што на голјаната упад треба вистина е во фронтенд, ама може да се користи и во бекенд. Е сега тука. Јас требаше да имам една, еден слајд тука за да се представам, ама ја заборавих. Така да, ќе ојме од от... Одна нога, јас сум Антони Джајковски и сум моментално софтвер инженер во Лока, заедно со Никола, секој ден го слушам, а и вечера мораше да слушам. И а, толку се мислам доволно представувања, можеме да продолжиме на нашата тема. И да почнеме со проблемот. Најголем и зошто ни треба вакво решение, бидејќи ако не знаеме точно што сакаме да решиме, не ни не има некоја многу голема потреба на нашата алатка како што веќе видовме од презентациите на Никола и Илија. Модерен API Development може да стане мултрамасивен. Правиме му авет микросервиси, стоп, 100 стотици или илјадници, дори ендпоинта, значи модели, колку сакате, и едно нешто станува тука многу, многу јасно. JavaScript никогаш не бил наменет за толку многу работи наеднаш. Е, TypeScript тука помага до негде, ама, кога ќе видиме ние некое тако API масивно, тогаш и гледаме ка треба рачно да ги испишиме сите тие илјадници, ендпоинти, кој да наредните три месеци се гледаме со другарите нареден пат на свадба или на крштевка и тоа е тоа, која завршиме, завршиме. Е, сега, тука ни доаѓа на помош Open API или Swagger. Прво тука разчистиме со имињата, што е разликата и Open API и Swagger. Open API обично се несува чисто само на спецификацијата самата по себе. Дека Swagger се сите алатки изградени врз таа спецификација. Вие веројатно го знаете Swagger UI то најчесто користено, каде што од многу јазици доаѓа автоматски генерирано, како на пример Java врз кое што и свената кака не е изградено. За апликации како во NestJS или во Strapi, како што видовме, неже е специфично ви овозможува преку команда, значи преку CLI, да го изгенерирате ова UI editor, но ако не ви работи ради која било причина, тогаш вие можете наставно само да ставите декоратор, прс кој било endpoint или модел што сакате да го експлозвате во ова UI. И сега, самиот проблем можеме да го видиме од ова примерно а, UI. Кај што имаме неколку endpoint сите од кои што примаат URL params, query params, моделите се различни меѓу сите, и ова станува за одржување доста напорно. Значи не е тешко тука прашањето, не е. не гледаме да го решиме проблемот на тешкост или на тежина, туку само на напорност, бидејќи одржување, особено како што ке итерираме ние на ни нашите апликации со наредна верзија, тоа е што добиваме повеќе ендпоинти, ги избришиме некои, тоа све треба да доде многу побрзо него што иде ако све пишуваме рачно. И тука ни доаѓа на помош. Паге Значи самата документација може да ни ја убрза времето за развивање енормно многу, бидејќи не е повеќе информација запито, е брат, абе што ти прај тен поинтов тебе случајно на овај адреса, а што три да примат? Е, е добро, ајде, ओके, во ред, се разбравме. не се разбравте се 500 internal server error. Значи тука а, ни помагам најмногу Swagger UI-то, бидејќи целата документација не е експозната, веќе знаеме апито како функционира, и што треба да прима, и што врајка. Нели? И а, свагер обично работа со YAML файлови, но можете да користите JSON за замена. Значи, вие дури можете да искуцате целосен Swagger UI без воопшто да пипнете што било од бекен. Тоа можете да го искористите преку оваја алатка, Swagger UI editor, кај што гледате YAML-ото од левата страна, се конвертира во десната страна Swagger UI. -то. И ако направиме некоја промена, што нема сега да прам, пошто нема да видам ночари, а ја моле, и ке ни се скрши све, тогаш ке ја видиме да се рефлектира одма на нашето UI. И зошто JSON, бидејќи секој, секоја Swagger документација, без разлика како сте ја генерирале, би е достапна само преку овај линк тука. Значи, мора да го има овај на секој Swagger UI. Со клик на него, сега извинете, немам некој посебен за форматирање на JSON тука, ама еве го нашиот JSON файл, уствари самата спецификација на апито по позадина. Или тоа што го крева нашиот UI. И оваа спецификација тука е уствари нашата почетна точка. А, па да видиме кој ни се пререквизит тука. Првиот пререквизит е и со ова верувам дека многу ќе вера зачарам на сите е уствари JDK. Java. Значи, дали е све Java во нашиот убав зелен свет? Да, све е Java. Или е Java или работа врз нешто што е Java уствари. А бидејќи ние се фокусираме специфично на JavaScript делот тука, а нас ке ни треба или NPM или Yarn. Ке ни треба терминал, значи паре малку да сме а, со пишување команди и ако сме од луѓето што инсталираат Arch Linux по дома, им треба Git за да избилдаме од Torch. Веќе така ќе имаме целосен контрол контрола врз избилданото и ова уствари не е само за lead статус, туку може би не сакате вашиот custom Swagger UI editor или која било нима имплементација, сите они се open source, вашата варијација на тоа да е public и ако сте под некој договор за тоа. Значи, за сетапот на нашиот плагер е едноставно за Yarn. Ние само треба да правиме npm install или yarn add global open api tools open api generator cli. Другите алтернативни начини на сетап користат Maven, Homebrew, Docker, новелинков во репозиторито што го имаме на самата презентација, можете сите посебни сетапи да ги видите ако вас ви треба за нешто друго како на пример Ruby. А вас ке ви треба исто валиден YAML или JSON файл, ако не ките сами да опишите, веќе знаеме кај да најме изгенериран JSON файл, а тоа е на секој Swagger UI editor. Како што и на те точка тука што не посачува, не посетува дека уствари секој Swagger UI editor си има посебен линк што води кон самата документација од Haubat и уште еднаш да повториме, ка повеќето бекенд фреймворкс поддржуваат автоматско генерирање нова UI, но во случај да не сте со таков фреймворк обично Express, знае да се страда од ваков проблем, тогаш ќе можете преку алтернативни начини како Swagger JS Doc или други а, библиотеки што го поддржуваат тоа. Ама тогаш веројатно вие ќе треба да го испишете од нула. И конечно стигаме тука кон тоа што сакаме да го покажеме. Ова тука на сликата не се сите клиенти и сервери што се поддржани од Open API генераторот. Значи, ако ги видиме тука не се само тие најчесто што ги користиме како TypeScript Axios или TypeScript Fetch, TypeScript Angular, туку имаме и други како JMeter, е груви чист HTML клиент а од сервер страната, бидејќи ова не само што може да ви изгенерира вас клиент, може да ви изгенерира и целосен сервер. Тогаш имате и да, ствари како PHB Lumen, Sinatra и така натаму да не ги читам сите од тука од сликата. За сервер стапс, тука нешто што да ви напоменам, е дека веројатно ќе треба си ставите собствени темплейтс. Тоа можете да го направите а, преку, и да ги дадете тие темплейтс со минус те флегот на самата команда, за да ви го изгенерира по вашиот принцип на пишување бекенд код. За фронтенд ова не е толку проблем и ќе видиме а, зошто. Значи самата команда ни прима неколку флегови, од кои што најбитните ни се минуси, минус G и минус о. Што парасите? Минус Минуси е инпутот, значи локацијата на JSON или YAML файлот. Тоа може да е ваша локална адреса на вашата машина, може да е хайперлинк што води кон а, свагар UI json -от се минус G е усвари јазикот за кој што сакате да генерирате. И во за минус G опцијата ви е една од овие Available Clients, тука што ги имаме и Available Servers, и минусо е чисто Output-от, Кај сакате да ви се изгенерија. Во некои предходни верзии од OpenAPI Generator е лајто, имаше проблеми со, со фолдери што веќе постојат и не се празни. тоа го неам изтестирано во последно за да ви кажам дали уште е проблемот, ама ми остана во навика секогаш со празен фолдер да генерирам. А тоа може да ви крира фолдер за вас ако немате веќе. Значи, тоа беше доволно зборување, ајде да видиме во акција. Значи, ja, веќе го имам јас Open API, поможам да зум мал се мавна. да се гледа повеќе, ама MacOS и Ајде, фати го. Или пак може да си праваме директно од старт да го инсталираме, ако овде под некоја причина го имам избришано. Значи, еве кај со со NPM во случајот, NPM i минус g, OpenAPI, ja, да не аутнам библиотеката, OpenAPI Tools, OpenAPI Generator CLI. NPMI tukaj imamo spojeno. Tako, tako. In zdaj, če si počakamo 3. In to imamo tukaj minus gk spiso, ta neadvrska vlaka je dovoljno. Ja, na prekinem. No. Tehnički problemi. Mamo, da padne 3 sudo, še ne ostane. Ајде да видиме MacOS. Дали ќе не разочараш и овај Не, не разочара. Е, и за MacOS. Значи, сега, да видиме со самата. Open API. Generator. CLI. И сега, Generate е првиот збор што сакаме да го имаме од тука. Значи, Generate е прекурсорот, да речам, на сите овие флегови. Сите флегови доаѓаат после Generate for. Значи, сега ќе ставиме минус а, и за input. И сега ќе го искористам ја самиот input од 5 сторов. Тоа тука. После имаме минус G за јазик. Во некој верзија од Open во, ова минус G за мене со минус L. Обично се тие а, постари верзии и Само да знаете ако минус G не ви фајке, или минус L не ви фајке, тогаш е обратната и минус O, тука ќе направиме само GENERATED. И сега само ја чекаме да ни се изгенерира. Тука, ја правам иста команда, прин со STUDIO, пошто знам дека имам JDK, ама нова. Но во секој случај, ако нема, ќе Не, оке, okay, не ми го најога JDK, тоа за некоја причина. Нема врска. А, самиот свагер Колген ќе ни изгенерира после тоа многу а, чист и консистент код. Што имам тука веќе еден бекап фолдер спремено, само момент да го најдам. Не сите овие workspace. А, мислам дека ова е тамам и за Симе и за Николче го имам праено. Така, Николче ми се што на спас вечерва. Пала ти што си тука. Така да тука, Кај се наоѓаме пари мојме да се смееме во Лока Кој ги имам тука Исто нека да тука, да Једен тестоп, имаме Лока Тука Workspace Не си ги знам самите фолдери, не ма вршка за... Мојеме да се направиме код за Не, го не го во VS Code. така што имаме внатре самиот аутпут на генерираното. А сега овај аутпут специфично тука, мислам дека е и да е за експрес. Значи, ова е сервер стаб генериран врз нашата OpenAPI спецификација. Као што гледате, ка имаме сите поединечни а, на секој можен endpoint. Значи, таковиме тука го имаме add pet, delete pet, find pet by status, find pets by tags, get pet by id, Во сервис фолдерот ги имаме сите поединечни сервиси, што не се целосно имплементирани, бидејќи не знае ни со што база кее ги имате вие поврзано, ни дали се поврзани воопшто, ни дали користите база целосно. Значи, затоа тука се обични резолвери на тие promises. и овие постојат тука колку само за сеничичек за ви правата ваш апито од от, одма. Значи во самите utils фолдери имате посебни util генерирани функции. Ова целите сите файлови, сите фолдери тука не беа ниту една линија не е напишана тука од мене. Се е тука изгенерирано од Pager API. Каде ова најмногу ќе ни покористи е на фронтенд апликации, бидејќи на фронтенд ние многу често зависиме од бекендот, нели? и на масивни апликации а, сите тие интеракции поединечни ендпоинта поединечни модели не можеме да ги следиме толку лесно самите а што ако генерираме секогаш библиотека или код не мора да е библиотека од веќе постоечки од бекенд или бекенди значи не сме ограничени на само едно тука и тоа автоматски ги добиваме сите дефиниции, сите модели, сите сервиси, буквално све што имате експознато од бекенд, све ке го имаме. Ако го имате експознато Жулијан Санч и него ке го има во генералниот код. Тоа е све ни доаѓа од самиот Свагер Codegen. Е, сега, не е све сонце, винажито и розевина во Свагер Codegen Ленд. Зошто, бидејќи имаме неколку комон pitfalls. Првиот е најочигленен. Документација за оваа алатка е скоро непостојачка. И тие неколку документации што ви се достапни, тие не се многу јасни, воопшто не се концизни и знаат многу збонувачки да бидат, особено ако сте некој што нема толку многу искуство, речиме со Java или со JDK, или ако сте сосема нов а, или тазе во програмирање. Тогаш ќе стане многу збонувачки што значат сите овие магични зборчиња што ги пишува и на нивното репозитори и на тие други два документацијски файлови низ цел интернет. А фронтенд клиентите можат да страдаат од неправилно генерирање на мултипарт дата ендпоинти. Значи ендпоинти што примаат мултипарт дата хедер. Тоа би биле файл аплоудс или файл даунлоудс. Исто едно нешто што никогаш нема може, е две, ама првото е повитно, а што нема никогаш да го фатите со Swagger колген, е веб сокети. Websocketi едноставно нема. Тие не не ни се појавуваат на самиот Swagger UI, а не пак за да ги видиме во генерирање. не паѓа технички подрис протоколот, е посебен. И GraphQL исто. GraphQL не не е поддржан од Swagger Codegen директно. Имате портови за тоа што го овозможуваат GraphQL Codegen, ама тие не се технички истото што гледаме тука. А TypeScript исто да сите своји убавини може некојаш да има многу негативности, особено во овај генериран код. Правилото што го ви го дава самиот Swagger Колген е да не ги едитирате тие генерирани файлови. Кој што немате многу контрола врз тоа и кога ќе направите нов, нова генерација на кодот, се што сте сменале, го снемува ништо тука, особено ако користите некој друг начин за деливери на ова, а тоа правиме мојат као private NPM репозитори или private GitHub репозитори за да ги чувате тие генерирани колдови, тогаш вопшто немате контрола врз што е изгенерирано. Значи тоа не е баш добар пристап. Ако целиот генериран код е во нашото монорепо или во што било, тогаш можете да смеете нешто обично, тие промени ке се исключиво за мултипарт формдата. Ама ова оде го ова иде both ways. Ако вие го правите Swagger UI то, дали преку YAML, дали преку backend, тогаш осигурајте се дека сите модели сите и сите endpoints ќе ви се правилно документирани. Особено битно со JavaScript backend и пошо а убото зборче ени, а можам да не го користиме во TypeScript. И едитирањето на а, овие файлови треба да се направи само ако ништо друго не а, Не, а, не работи. Значи тука имаме а, за неколку начини за како би можеле да го користиме овој кодот, исто за подсетник, а тоа би биле а, NPM репозитори или GitHub репозитори ако работате во огромен тим, а, тогаш не би било лошо ви да имате некој GitHub action или GitLab action или Jenkins, што било тука да искористите вие да да автоматски после секој билд на вашите микросервиси или бекенд или монолит или што и да користите а, автоматски да генерира тука библиотека и тоа да се паблиши како пекич. Овам е најчесто пристапот а, што ние би, а, го користиме бидејќи е целосно декаплод од ова генерирање све се седеше автоматски, автоматизација секогаш. Одобра ствар ова да се прави пешки. Другите опции ви се специфично ќе зависи од што фреймворк и што јазик ќе користите. Тука го имам ставено за пример Angular, преку Angular преку ng generate library ви експоза ваша собствена библиотека. Таа библиотека вие можете после да вржите со генерираниот код и така да правите вржени. И после тоа користењето на сето ова ултра едноставно. Вие ако сакате да користите сервис, само го импортате сервисот од таа библиотека Значи, е како пример, сам сервис from generated client, тоа ќе постои на истиот начин како што вие би инсталирале Bootstrap, пример на фронтенд или а, Bootstrap лош пример, CSS библиотека, ама да речеме нешто како Redux ако имате инсталирано или RxJS, истиот начин како што ги ќе ги импортате тие а, контролери, сервиси, модели, така ќе ги импортате генерираниот код од Swagger Codegen. Така да, тоа е тоа, дечки сега сме време за прашања. Првото прашање ќе го поставам јас и ќе го одговорам сам. Кирил Джајковски, ништо не ми е. Оке, okay, прашања? А, здраво, Джейко. Здраво, Ване. А, ако добро разбрав, значи, чудово не е стека, односно не е агностик на фронтен, него сепак фронтен технологијава треба да има своја имплементација на тоа како ќе ми го изгенерира, ќе е изгенерира документацијата за фронтенд. Точно. Ако мислиш по типот на дали мора да специфицираш дали да е TypeScript Fetch, TypeScript Axios, TypeScript Angular, тоаш мора да специфицираш. Така така, Може така. Да така, така, така. Така, така. Значи, Angular со својот HTTP на клиен сима да. свој чуда како се генерира. За Angular ќе треба да го провајнете на root level модулот за генералната библиотека кој е на тој пристап. Стоп. ок, okay, фалате.